Neće završime. Veli pejgamber sallallahu alejhi ve sellem: "Silatu rahim wa husnul khuluk wa husnul jivar ya'marani diyar wa yazidani fi." Дека одржување на фамилиарни односи, добар карактер и добро однесување кон соседите, кон комшиите. Три работи. Значи, одржување на фамилиарни односи, добар карактер и добар однос кон соседите, вика, ја полнат кучата со берекет. И го зголемуваат животниот век. Го зголемуваат животниот век. Вели пејгамбер, салаллаху алейхи ва саллем. Валлахи, животот е краток како песочен часовник и многу брзо заминува. Има луѓе што сакаат сега да падне на сеќ, дама не може, че кланја на нозе или на стол. Има луѓе што сакаат сега да се наоѓат во Чабе, во Мека, во Медина. Ма не може, или немаат пари, или немаат здрави, така натаму. Затоа искористи момент, искористи прилика, искористи шанса, додека можеш.